Јавно писмо од Штип и силен апел му упати претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски на кандидатот за градоначалник Иван Јорданов. Во пораката, меѓу другото, стои: Сѐ што ќе ветиш да оствариш и да работиш повеќе од тоа за да исполниш и повеќе од ветеното. На крај, Иване, најважното. Твојот противник и актуелен градоначалник во една емисија се поистовети себе си со Господ. Немој да заборавиш никогаш. Никогаш, ама баш никогаш немој да заборавиш. Ти му служиш на народот, а не тој тебе. И не си Господ, далеку од тоа. Треба да бидеш слуга на народот, на својот град, на својата татковина. Освен ова, Мицковски на Јорданов му поруча да биде чесен, неподмитлив и домаќински да ги троши парите на граѓаните. Биди градоначалник, а не кмет. Мора да бидеш транспарентен и достапен. Да не се случи како сегашната власт, само да се гледаат градоначалниците по ток-шоу емисии или по кафеани и ресторани. Работа не чека, а ние ќе ја имаме одговорноста. Апострофира во своето излагање Мицковски. Со убедување дека пораката ја примил, Иван Јорданов им се обрати на граѓаните и на Мицковски. Порачувам дека одговорноста, чесноста, принципиелноста ќе биде таа која што ќе не следи во наредниот период. Ајде заеднички да го направиме и да го изградиме нашиот дом. Штип е нашиот дом и Штип го заслужува тоа. Ќе склучиме коалиција со народот со цел за подобра иднина на градот, истакна Јорданов во своето обраќање до присутните. Затоа што треба да бидеме сервис и слуга на народот, сервис на нашите сограѓани, за да ја вратиме довербата на нашите штипјани, за да ја вратиме надежта на нашите штипјани дека може и мора подобро. Синоќа, пред граѓаните на Штип, ВМРО-ДПМНЕ го промовира актуелниот пратеник од овој град Иван Јорданов за кандидат за градоначалник на Штип на претстојните локални избори.